Иако до почетокот на пролетниот дел од првенството во втората фудбалска лига има нешто повеќе од месец и половина, сепак стручниот штаб на второлигашот Осогово размислува за почеток на подготовките. Првата прозивка на фудбалерите по едномесечната пауза е планирана за 20 јануари. Во меѓувреме договорени се контролни пријателски надпревари, за кои со сигурност ќе настапат фудбалерите кои и во есенскиот дел ги бранеа боите на кочанскиот тим. За сега добиена е согласност жолто-сините да ги одмерат силите со Кавадаречки Тиквеш, со Македонија Ѓорче Петров и Пехчевски Китго, а во план е нашата екипа да одигра уште неколку надпревари. За сега се уште нема официјална потврда дали се договорени трансфери со играчи кои треба да ги засилат редовите на екипата, иако на вонредното годишно изборно собрание имаше најави оти се преговара со неколку мина. Единствено, од екипата во продолжението на првенството ќе отсутствува голманот Данев, кој веќе побарал да биде изземен од плановите за настап за нашиот второлигаш. Додека траат плановите за подготовки, истовремено се размислува и за обезбедување на потребните финансиски средства за помирен настап во вториот дел, а за што проценките беа дека се необходни околу 800.000 денари. Тоа е една од главните задачи што си ги постави новиот управен одбор на клубот. Инаку, пролетниот дел од првенството ќе започне на 3 март, а во првото коло Осогово ќе биде слободно, со оглед што според распоредот требаше да му гостува на Хоризонт Турново, екипа која уште есента го откажа настапот во лигата.